Народниот театар Антон Панов викендов премиерно ја издаде претставата „Стилист“, работена според комедијата „Кројач за дами“ од Жорж Фејдо, а во режија и адаптација на Синиша Евтимов, кој повторно се враќа во Струмичкиот театар и работа со ансамблот кој добро го познава, но исто така и враќање кон струмичката публика која досега ги препознавала и уживала во неговите претстави. И имавме, овој процес можам да кажам дека беше доста плоден со импровизации. Имавме доста импровизации во самиот процес, што беше добро заради тоа што Синиша Евтимов како режисер бараше од нас да ги спроведуваме нашите задачи, нашите намери, ликовите на задачите, задачите на ликовите и намерите на ликовите. Исто така, нормално, како и во секој процес, секој режисер бара сооднос со партнерот, да се слушаме, да знаеме што кажува другиот, за да можеме адекватно да одговориме. Претстава која го пренесува дејствието на познатата комедија „Кројач за дами“ во наше време, денес со нов наслов „Стилист“. А ликовите на Фејдо стануваат познати и препознатливи лица од нашата современост. Обидот за брачна изневера произведува низа неверојатни, комични, урнебесни ситуации кои наликуваат на каламбур, стои во текстот за претставата. Сценографијата е на Илина Ангеловска, а костимите на Ване Василев. Во претставата играат актерите Стојан Велков Трн, Танкица Стојанова, Игор Тодоров, исто така Оливера Аризанова Мансбарт, Коста Ангов, овде ја имаме и Анкица Бенинова, Васил Михаил, Јулија Милкова и Ангелина Тренчева Ангелова.